Советот на општина Тетово денеска ја одржа четвртата поред седница. На дневен ред беа прашања од сферата на образованието и буџетот. Ребалансот се најде меѓу последните точки пред предлог одлуката за надомест на изборните трошоци. Приоритет на седницата беше образованието. Извештаите за работа на општинските основни и средни училишта за учебната 2012-2013 година, годишните програми за нивната работа во учебната 2013-2014 година, како и годишната програма за работа на детската установа Градинки Младост, беа усвоени на почетокот од седницата. Точките од дневниот ред кои се однесуваа на измена и дополнување на буџетот за општина Тетово за 2013-та, информацијата за состојбата со јавната безбедност и безбедноста на сообраќајот на патиштата во Тетовско, како и на доместоците за изборните органи за локалните избори 2013-та, ќе се разгледаат на продолжението на седницата кое дополнително треба да биде утврдено. Денешната седница беше прекината откако беа разгледани темите од образованието.